Оп, полека. Повели, Игор. Јас молам за внимание, молам комплетната публика, сите пред телевизорите, а посебно кандидатите да го слушнат ова. Гледајќи ги репризите на Идол во изминатите 15 дена секојдневно, дојдов до една убава идеја. Одлучив да го соопштам тоа вечерва, а кога им ја соопштив идејата на Тони и на Калиопи, тие решија да ми се приклучат. Значи, одлучив оние 10 кандидати на првиот македонски Идол. Стоп. Одлучивме. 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 Се гледа кој е главен у врската, е. Значи, одлучивме на сите оние десетмина кои нема да влезат во финалето, да им подариме по една песна. Да, ова се убави вести да се слушна, драга колешке. А за нас по една песна? Леле, стварно сакаш да пеам? Ајде, више, овде кога почна да пееш, што? Чим си на Идол, дозволено е се. Не заборавајте, маките, шала на страна, се забавувавме и беше супер. Маките на кандидатите почнуваат сега, затоа што зависат од вашите гласови. Гласајте за вашиот фаворит до 23 часот, бодрете го и дајте му шанса да се покаже и понатаму во македонскиот Идол. Така е, ќе се вратиме веднаш откако ќе паднат листијата, а сега флешбек на сите 10 кои што ги видовме до сега, за да ве потсетиме да гласате. Останете тука.